Во Средното општинско училиште Мирко Милески во Кичево, за учебната 2026-2027 година, согласно објавениот конкурс за упис, учениците ќе имаат можност да се запишат на повеќе образовни насоки. Според директорот на Средното општинско училиште Мирко Милески, професор Бранислав Стојановски, новина и оваа година ќе бидат дуалните паралелки, кои веќе даваат позитивни резултати. Овие паралелки ќе функционираат во машинската и медицинската струка. За реализација на практичната настава, училиштето има подпишано договор за соработка со РЕК Осломе и за учениците од машинската струка, додека учениците од профилот медицинска сестра практичната настава ќе ја реализираат во соработка со Општата болница во Кичево. Согласно конкурсот за запишување на ученици за учебната 2026-2027 година, конкурс кој што е излезен спроведен од страна на Министерството за образование и наука, Општинското средно училиште Мирко Милески од Кичево ќе запише ученици по следниве струки, односно сектори. Прво, гимназиско образование на македонски наставен јазик. На конкурсот имаме место за 68 ученици, односно две паралелки со по 34 ученици. За прв пат оваа година ќе запишеме и ученици во одредени сектори како дуални паралелки. Станува збор за секторот машинство и секторот здравство и социјална заштита, каде што по склучени договори со одредени компании во општина Кичево, оваа година, односно наредната учебна година, ќе имаме две паралелки, една струка, еден сектор машинство, профил машинско-енергетски техничар, и во секторот здравство и социјална заштита, профилот медицинска сестра, ќе бидат дуални паралелки. Тоа ќе значи дека овие паралелки ќе бидат со зголемен обем на практична настава, часови по практична настава, и она што е различно од оние паралелки кои што досега сме ги имале за овој сектор е тоа што за дуалните паралелки максималниот број на ученици кои што може да се запишат во една паралелка е 25 ученици. Понатаму од секторот економија, право и трговија ќе запишеме, односно место има за 34 ученици, профил економски техничар. Потоа од секторот хемија и технологија, исто така место има за 34 ученици, профил хемиски лабораториски техничар, и од секторот електротехника имаме профил електротехничар за компјутерска техника и автоматика, каде што исто така слободни се 34 места. Како што знаете, во нашето училиште имаме настава и на турски наставен јазик. Согласно конкурсот, во прва година има место за 34 ученици во гимназиско образование, една паралелка. Една паралелка е предвидена од секторот економија, право и трговија со профил економски техничар на турски наставен јазик, и третата паралелка која што исто така е на турски наставен јазик е од секторот електротехника со профил електротехничар за компјутерска техника и автоматика. Ние секако ги очекуваме да речам најголемиот број на полуматуранти, ученици кои што завршуваат основно образование од општините Кичево, Пласница и Македонски Брод. Меѓутоа, очекуваме, можеби, ако има заинтересираност и доколку има, се разбира, место, да конкурираат и ученици од другите околни општини. Согласно правилата, ние предходно склучивме меморандум за соработка во рамки на планираното дуално образование, односно дуални паралелки. За секторот машинство, профил машинско-енергетски техничар, склучивме меморандум со ЕСМ, односно подружницата РЕК Осломе од Кичево, додека за секторот здравство и социјална заштита, профил медицинска сестра, меморандум за соработка за дуално образование склучивме со јавната здравствена установа Општа болница од Кичево. Уписите започнуваат на 12 јуни преку електронско пријавување и ќе траат до 15 јуни до полноќ. Уписите започнуваат на 12 јуни со електронско пријавување најпрво на учениците, кој што ќе трае до 15 јуни 2026 година до полноќ, а веќе на 16 и на 17 согласно календарот, односно согласно конкурсот, учениците, тие што електронски се пријавиле, истите документи во хартиена форма, оригиналните свидетелства, извод од матична книга на родени, сите документи потребни останати кои што се наведени во конкурсот, ќе треба да ги донесат тука во училиштето, каде што ќе ги пречека соодветна комисија за прием на документи.